Добар ден. Во дневникот на регионалната У2 телевизија ќе гледате. Македонските граѓани денеска го слават 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Председателот Иванов им го честита празникот 23 октомври на граѓаните. Честитка и од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Охрид по повод денот на македонската револуционерна борба. Зошто не е отпочната реконструкцијата на малото пристаниште беше едно од прашањата на последната седница на Советот на Обштина Охрид. Прикрај финалната верзија на стратегијата за развој на туризмот, велат од секторот за локален економски развој, избрани најдобрите медиумски пакети на летната школа за биодиверзитет. Денови на македонската култура во Литванија, со културно-уметничкото друштво Дримколо Двевчани, млади надежи во Охрид во полето на тенисот. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив изборот вестиот светот и спортот. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Македонија го празнува 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Избрани најдобрите медиумски пакети на летната школа за биодиверзитет. Петнаесет лица загинаа во експлозија на газ во стамбена зграда во Русија. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната У2 телевизија е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Македонските граѓани денеска го прославуваат 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Формирањето на внатрешно македонската револуционерна организација значеше почеток на организираното македонско револуционерно движење, кое преку Илинден 1903 и Крушевската република, преку Народно-ослободителната војна резултира со создавање модерна самостојна македонска држава. Поради продолжениот празничен викенд, Охрид е препон со гости, кои го искористија празникот за да дојдат и да уживаат во убавините на нашиот град. На денешен датум во 1893 година, во куќата на Иван Хаджи Николов во Солон, Христо Татарчев, Даме Груев, Петар Поп Арсов, Антон Димитров и Христо Ботанджиев го формираа Македонскиот револуционерен комитет од кој подоцна произлезе внатрешно Македонската револуционерна организација или внатрешно Македонско-Одринска револуционерна организација. Организацијата се бореше за ослободување на Македонија со собствени сили, без помош од надвор. Формирањето на ВМРО значеше почеток на организираното македонско револуционерно движење, кое преку Илинден 1903 и Крушевската република, преку НОВ, резултира со создавање модерна самостојна македонска држава. Општина Охрид го одбележа денот на македонската револуционерна борба или денот на револуционерната борба со пригодна свеченост. На свеченоста се обрати градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски, а следуваше и соодветна културно-уметничка програма, во која настапија актерот Ивица Цонев, хорот при Охридската гимназија, ученици од Основното музичко училиште Методи Патче и Охридскиот естраден уметник Петар Нечовски. Нека ни е честит и вековит 23. октомври, денот на македонската револуционерна борба, денот на славата, на идеалот и борбата за слобода. Ден трајно врежен во македонскиот генетски код и во колективната меморија на македонскиот народ. Патогас за нашата сегашност и нашата иднина.
Одборот за доделување на државната награда 23 октомври во собранието на Република Македонија ја додели државната награда 23 октомври за 2016 година за долгогодишни остварувања во областа на науката, културата, образованието, заштитата на државните интереси и промоција на државните приоритети, вредности и културно-историско наследство на Република Македонија. Председателот на Република Македонија Ѓорѓи Иванов по повод одбележувањето на државниот празник 23 октомври денот на македонската револуционерна борба упати честитка до граѓаните на Република Македонија во неа се вели. Денеска на 23 октомври го прославуваме денот кога во далечната 1893 година шестмина македонци сплотени ја создадоа првата семакедонска организација, која ги даде основните насоки за создавање слободна, независна и суверена македонска држава. Нивната мисија го обедини народот на Македонија, независно од етничката, верската или јазичната припадност во заедничката борба за слобода, државност и независност. Годините кои следеа носеа жртви и искушенија. Имавме многу изгубени битки и погубени војни. Но борбата за слобода не запре. Патот до слободата што го започнаа шестеми народолјуби, го продолжија нашите комити и партизани, нашите илинденци, борци во народно-ослободителната и антифашистичка борба. Пред 25 години на 8 септември 1991, на нашиот трет Илинден, конечно се оствари вековниот стремеж за слободна, самостојна и независна Република Македонија, како демократска држава во која сите се рамноправни и еднакви. Славејќи го денот на шестеми на основоположници на идејата за слободна, суверена и демократска Македонија, ние се подсетуваме на суштината на овој светол празник. А тоа е дека само кога сме сплотени, победуваме, а кога сме поделени, назадуваме. Денес Република Македонија е поделена повеќе од кога и да било порано во изминатиот четврт век. Внатрешните поделби се одразуваат на државните интереси, на европската иднина на Македонија. Во името на нашите херои од минатото, но и нашите деца кои се херои на иднината, ве повикувам да смогнеме сили, да се помириме и да се сплотиме. Да изградиме култура на диалог и компромис, но и чувство за единство околу државните интереси. И пред се да се почитуваме, и покрај нашите најдлабоки политички и идеолошки разлики. Само така ќе успееме кон победите од минатото, да додадеме победи и во иднината. Само сплотени ќе успееме да истраеме на нашиот пат за просперитетна, посрекна и побогата Република Македонија. Стои во честитката од председателот Иванов. И Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид го честита 23 октомври денот на македонската револуционерна борба. Во неа се вели. Денешниот празник представува символика на вечната борба на македонскиот народ за слобода и независност. 23 октомври 1893 година, датум кој е значаен поради зародишот на македонската револуционерна организација ВМРО, денес се чествува и поради вечната борба и континуитетот на се она што представува исконско за македонската земја. Празник на кој треба да се подсетиме на нашите предци, на сите оние кои ги положиле своите животи за Македонија, но и датум кога гордо треба да ги негуваме, а со тоа и пренесеме зачуваните вредности на Република Македонија кон идните поколенија. Овој датум нека биде силно врежан во секој еден македонец и нека представува своевиден аманет за секој од нас. Нека е вечен датум од 23 октомври 1893 година, ден на македонската револуционерна борба. Вечно да се празнува, исто како што е вечна и Македонија. Се вели во честитката по повод 23 октомври. Едно од прашањата кои беа поставени до локалната власт на последната седница на Советот на Општина Охрид се однесуваше на реконструкцијата на старото мало пристаниште. Секретарот на Општината Димитар Спасески истакна дека уште на почетокот на нивниот мандат се обидоа да спроведат соодветни постапки за уредување на тој простор. Најпрво ќе се заштити малото пристаниште од понатамошно распаѓање, а потоа тој простор ќе биде определен да се користи за туристички и развојни цели за градот.
Зошто не е отпочната реконструкцијата на малото пристаниште? Ова беше едно од прашањата на советничката од СДСМ Оливија Пирузева-Јанева, поставени на првите луѓе на локалната власт на последната седница на Советот на Општина Охрид. Пирузева-Јанева истакна дека многупати се донесуваа одлуки за изградба како идејно решение. Значи, се е спремно за изградбата на пристаништето, но никако да отпочне изградбата. Волја на вистината, ние бевме против ова идејно решение за Марината, значи против идејното решение на Малата Марина. За Малата? Да, да. Но пред граѓаните ова локална власт од оваа говорница многу пати вети дека ќе изгради таа Марина. Димитар Спасески, секретар на Општина Охрид, истакна дека согласно со гледувањата од надлежни институции, старото мало пристаниште во Охрид во моментов се наоѓа во катастрофално лоша состојба. Следејќи го сето тоа, Општина Охрид уште на почетокот на мандатот се обиде да спроведа постапки со кои што соодветно ќе го уреди тој простор. Најпрво, ќе го заштити малото пристаниште од понатамошно распаѓање и второ, тој простор кој што е атрактивен и е во централното градско подрачје, ќе биде определен како простор кој што ќе овозможи во иднина да се истиот користи во туристички и развојни цели за потребите на градот. Спасески додава дека најпрво треба да се добие одобрение за градба, да се отпочне постапка за јавно-приватно партнерство на тој дел, пошто ќе се пристапи кон конкретна реализација на нивната зацртана цел, а Охрид конечно ќе добие уште едно уредено место, каде туристите и граѓаните на Охрид ќе можат да уживаат во убавините на тој дел од градот. Поставени до првите луѓе на локалната власт на седницата на Советот, беше и стратегијата за развој на туризмот, односно докаде изработката на оваа стратегија која е од големо значење за Охрид. Последно, како информација што имаме од пред најмногу десетина дена, е тоа дека финалната верзија е при крај и дека повторно ќе биде доставена до нас на разгледување, истакна Ѓоко Апостолов, раководителот на секторот за туризам и локален економски развој. На последната седница на Советот на Општина Охрид, на чиј дневен ред беа советничките прашања, советничката Јованка Дамоска-Секуловска ги запраша првите луѓе на локалната власт за стратегијата за развој на туризмот, односно докаде е изработката на оваа стратегија. Која што на некој начин треба да представува, значи, водилка во и стратегија која што ќе го дефинира или ќе ги определува идните насоки, не само на туристичкиот, туку и на вкупниот економски, урбанистички, културен и образовен развој на градот. Точно е дека неколку месеци се касни со донесувањето на финалната верзија на стратегијата за развој на туризмот. Меѓутоа, факт е дека досега најмалку три пати од драф верзијата на оваа стратегија, која беше доставена кај нас на увид, имавме одредени забелешки кои ги доставивме до изработувачот, со цел тие да бидат повторно земени во предвид и да бидат инкорпорирани во самата стратегија, истакна раководителот на ТЛЕР Ѓоко Апостолов. Последно, како информација што го имаме од пред најмногу десетина дена, дека при крај финалната верзија, која што повторно ќе биде доставено до нас на последно разгледување. Доколку ние како сектор и како локална самоуправа сметаме дека тогаш е веќе спремна да оди на јавна расправа и на донесување на совет, ќе одобриме како институција. Апостолов смета дека во најскоро време стратегијата ќе биде готова како финален производ и ќе може да биде доставена на увид и на Советот, меѓутоа и на јавна расправа за граѓаните. Регионалната летна школа за биодиверзитет како дел од проектот за заштита и одржливо искористување на биодиверзитетот на Преспанското, Охридското и Скадарското езеро, со успешна завршница и со целосна реализација на зададените задачи. На ова летна школа, која од 18. до 25. септември се одржуваше во Охрид, учество зедоа експерти од областта на новинарството и животната средина, како и студенти од различни области од земите опфатени со овој проект, и тоа Албанија, Македонија и Црна Гора.
Летната школа за новинарство и биодиверзитет организирана од ГИЗ во рамките на проектот за заштита и одржливо искористување на биодиверзитетот на Преспанското, Охридското и Скадарското езеро заврши успешно со целосна реализација на зададените задачи, вели Сашо Трајановски, научен соработник во Хидробиолошкиот завод. На крајот беа организирани две жирирања, избрани најдобрите медиумски пакети, подготвени од страна на студентите учесници на оваа школа, кои беа дел од новинарство и од науките за животна средина. Бранко Вучелич од Црнагора на ова жирирање го опонел првото место со вкупни гласови и од стручното жири и од страна на студентите. Идејата на овој медиумски пакет беше да се даде значење на сите особености на Охридско езеро, но и на биодиверзитетот, како и важноста сите овие особености практично да функционираат како целина, со цел како интегрален пакет да бидат понудени на туристите кои што се заинтересирани да го посетат Охрид и целата оваа околина. Делот, односно медиумскиот пакет на Бранко Вукелич беше единствен победник, односно вкупен победник и по гласовите на стручното жири, од професорскиот кадар, но и од страна на студентите кои што учествуваа на оваа школа. На 13. октомври пак во Тирана на завршната церемонија во рамките на германските денови на октомври во Тирана избрани биле и победниците од страна на стручно интернационално жири. За најдобар медиумски пакет од редовите на студентите од новинарството бил избран медиумскиот пакет на Рашела Шеху од Албанија за Охридскиот бисер и неговата поврзаност со биодиверзитетот на Охридското езеро, а додека од редовите на студентите од науките за животна средина на Енис Мехмети од Албанија. Морам да кажам дека студентите, првонаградените студенти, добија награди. Првонаградениот студент од редот на новинарите доби можност да престојува 7 дена во редакцијата на Deutsche Welle во Германија, додека првонаградениот од студентите од животна средина доби исто така можност да престојува 7 дена во Федералната агенција за биодиверзитет и заштита на животна средина на Германија. Еден од медиумските пакети кој беше во прво наградените беше изработен во соработка токму со нашата телевизија, регионалната О2 телевизија која во целост и секогаш е поддржувач на вакви настани. Културно-уметничкото друштво Дримкол од Вевчани, кое во своето долгогодишно постоење има оставено свој белег во македонската културна историја, ќе одржи концерт во рамките на манифестацијата Денови на македонската култура, што деновиве ќе се случува во главниот град на Литванија, Вилнус. Со синокешниот концерт во Стара Пазова, Република Србија, КУД Дримкол од Вевчанија започна 10-дневната турнеја со цел презентација и промоција на Македонија преку фолклорната култура и традиција во Вилнус, Литванија. Во рамките на турнејата ќе имаме настапи во Република Полска со два концерти во Здунска Вола и Варшава, вели председателот на КУД Дримкол Тошо Чочоровски. Според Чочоровски, публиката и овој пат ќе има прилика да се воодушевува со традиционалните македонски игри, изворни песни, како и носиите од нашите краишта. КУД Дримкол од Вевчани со оваа турнеја уште еднаш го потврдува својот статус, амбасадор на вевчанската и македонска култура и традиција, и верно ја одржува својата мисија, односно промоција на Македонија низ светот. Оценува првиот човек на КУД Дримкол. Деновите на македонската култура се поддржани од Министерството за култура на Република Македонија. Охрид изобилува со млади спортски надежи во полето на тенисот. Имено Јована Кецкарова и Петреска Мина, и двете од тенискиот клуб Охрид неодамна го освоија првото место во Портокалов и зелен тенис на државно ниво. Покрај нив во овој клуб има дечиња кои активно земат учество на надпреварите по тенис низ Македонија, а за нив тренерот Крстески Миливој Мичо ветува блескава иднина доколку продолжат со својот професионален ангажман. Јована Кецкарова и Мина Петреска се дел од младите спортски надежи во Охрид во полето на тенисот. Со само 11.9 години досега ги освојувале првите три места на надпреварите на кои учествувале. На последниот надпревар на државно ниво и двете се вратија со освоено прво место во својата категорија. Тој турнир се одржуваше во Скопје, во клубот Југ, беше на државно ниво и јас го освоив првото место. Јас бе во Скопје на државно првенство и освоив прво место Портокалов тенис девојчина.
И двете тренираат во тенискиот клуб Охрид околу 3 до 4 години, под менторство на тренерот Крстески Миливој Мичо. Ова беше последен напревар, сега во зелен и во портокалов тенис. Како што ви кажа девојчињата, Кескарова Јована го освои во зелен тенис првото место, а Петреска мина во портокалов. Иначе, ова е вака успешен епилог на целава година, пошто децата се натреварува и на други турнири. Така да мина на последниве 4 турнири го освои првото место. Јована играше 3-4 финалиња, сега победи. И да кажам исто Ана Стојановска, годинава беше непобедена. Во тенискиот клуб моментално тренираат околу 30 дечиња, кои досега имаат одличен резултат на надпреварите на кои учествувале. Тренерот додава дека тие имаат голем талент, кој би требало да се негува преку постојани тренинзи и напорна работа, со цел да се постигне голем професионален успех во иднина. Пред да продолжиме со содржините кои ги подготви нашата информативна редакција за денес, една информација. На 22.10.2016 година, во 21 часот и 50 минути во полициската станица во Охрид, ДС од Охрид пријавила дека на 16.10.2016 година од семејната куќа во непознат правец се оддалечил нејзиниот син РС, роден 1989 година. Ракометарите на Охрид прокнижија нови 3 бодови на табелата во Суперлигата, откако на домашен терен во седмата рунда го совладаа составот на Прилеп со 28-21. После оваа победа, Охридскиот ракометен клуб осамна на врвот во Суперлигата, а може да му се придружи само Пелистер, кој има надпревар помалку. Охридските ракометари ја забележаа третата победа на домашен терен вкупно петта сезонава во Суперлигата, откако го совлада Прилеп со 28-21. Бодовите од мечот во седмата рунда Охриѓани ги освоија со доминантната игра во вториот дел, откако првото полувреме го добија со тесни 12-10. Што се несува до мечот, двете екипи го започнаа со напаѓачки грч и немаа постигнато погодок повеќе од 5 минути. Први погодија гостинските ракометари, а домашните во вратија со 3 за 3-1 на семафорот. Црно-жолтите не се предадоа одма и возвратија со иста мера за ново водство од 4-3. До финишот на првиот дел предноста на семафорот се менуваше, а гладиаторите со мини-серија го презедоа кормилото во мечот и на одмор заминаа со +2. На стартот од вториот дел, па се до 45-та минута, на теренот во Билјанин извори постоеше само една екипа. Избраниците на Горан Андоновски со серија 8-2 стигнаа до предност од 20-11 и го решија победникот. Комбинирањето во домашниот состав го искористија Прилепчани да го ублажат поразот за конечни 28-21. После оваа победа, Охридскиот ракометен клуб осамна на врвот во Суперлигата, а може да му се придружи Пелестер, кој има надпревар помалку. Времето денеска променливо облачно со сончеви периоди, а во планинските подрачја со услови за слаб локален дошт. Ке дува слаб до умерен јужен ветар, утринските температури се движеа од 5 до 12 степени, а дневните ке бидат во интервало 14 до 21 степен. До среда следува период на стабилно суво и потопло време. Во среда кон крајот на денот, под влијание на влажен бранк, има врнежи од дошт, кои ќе продолжат и во четврток, проследени со северен ветар и опаѓање на температурите. На О2 телевизија следува О2 метео.
почитувани, на регионалната О2 телевизија го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.